Добър ден, драги ученици! Се надяваме во е-училницата. Денес, во трето одделение по предметот македонски јазик, ќе работиме со содржината на текстот Златно срце. Јас сум наставник Светлана Бобевска од Основното училиште Блаже Коневски Велес. Кои се целите? Да се оспособувате за доживување на содржината на текстот. Секој ученик да ја открива пораката според нејзината содржина, да се развиваат хуманоста и позитивните карактерни особини и стекнатите знаења да ги се применуваат во секојдневни начин. А што очекувам јас од вас на овој час? Да ја разберете и доживеете содржината на текстот. Да ја откриете сами пораката. Да ги развивате љубовта и хуманоста кон сите луѓе и знаењата да ги применувате секојдневно во вашиот живот. Ајде малку да помислите. Кажете ми за последен пат кога некому сте му помогнале, дали на возрасен, дали на другарче, дали на некој член од семејството, не е важно, и сте направиле некое добро дело. Запишете си ги на ливче во вашата тетрадка, а потоа ќе видите во читанките кога ќе го работиме текстот за што станува збор. Денес ќе го обработиме текстот Златно срце. Но зошто се вика Златно срце, ќе ве оставам да го прочитате во себе и да откриете зошто има таков наслов овој текст. Значи, Видо е Подгорец е познат писател кој што пишува за деца, а овој текст има премногу силна порака. Ве оставам да го прочитате, па ќе разговараме. Се надевам дека го прочитавте. И зошто Тинка ја викале Златно срце, дали разбравте? Значи, Тинка имала на вратот убаво златно синџирче со златно срце и затоа ја викале Златно срце. Забележувате дека со големи букви е напишано Златно срце, односно представува прекар или име на Тинка. Зошто на Анушка старицата ѝ рекла дека има златно срце? Тали ја откривте и ја пронајдовте таа реченица? Старицата ѝ рекла на Анушка дека има златно срце затоа што ѝ помогнала да ги однесе кошниците до дома. Која е разликата меѓу двете срца? Значи, ако го прочитавте текстот, разбравте дека срцето на Тинка е украсен предмет, а срцето на Анушка е исполнето со добрина, хуманост и љубов. Сега ќе го обработиме текстот точно дел по дел и за сите оние кои што не успеаа целосно да го прочитаат, сега ќе го читаме дел по дел. Прво, првиот дел на расказот, односно текстот Златно срце. Пред неколку дена во нашата зграда се достави ново семејство, татко, мајка и нивната ќерка Тинка. Тинка ја завикавме уште и Златно срце. Тоа и беше како укор. А еве, зошто? Првиот ден кога дојде да игра со нас, почна да се фали. Деца, јас имам Златно срце, еве го. Татко ми го донесе од странство. И на сите им го покажуваше синџирчето на кое беше обесен жолт привезок во форма на срце. Еве го одговорот на прашањето што ве прашав, зошто Тинка ја викале Златно срце, затоа што постојано се фалела и кажувала дека има синџирче со златно срце. Од имената му, за првиот дел или првата целина,
Можеме да ја запишеме главната мисла Тинка и Синџирчето со златно срце, бидејќи така ја нарекле. Преминуваме на вториот дел. Еден ден игравме на ширинката пред новото училиште. Додека скокавме, трчавме по тротоарот, минуваше старица со две кошници во рацете. Се враќаше од пазар и по незиното чекорење се гледаше дека кошниците и се тешки. Ох, стенкаше. Рацете ми се откинаа. Кога наближи до нас, ги спушти кошниците на земја за да се одмори. Што не си зела само една кошница? Рече Тинка. Две се тешки, а една полесно си ја носела. Ех, зошто де, се жалеше старицата. Требаше да купам повеќе продукти. Како ја разбирате постапката на Тинка? Што мислите вие? Така е. Значи Тинка постапува многу лошо. Ја укорува старицата, односно бабата, зошто не земала една кошница, а не се обидува да ѝ помогне. Значи разговара многу лошо, со налутен глас и ја кара старицата. За оваа целина, или за овој втор дел, можеме да запишеме главна мисла «Старицата со тешките кошници». Можете и вие да размислувате и да се запишувате во вашата тетрадка, а потоа ќе ги размениме мислињата. Еве го третиот дел. Да видиме што се случило понатаму. А кога сакаше да продолжи, се мисли на старицата, истрча Анушка, ќерка на чисташот на чевли. Да ти помогнам, бабо. Старицата не знаеше како да ѝ се заблагодари. Ти имаш златно срце, чедо, рече. Навистина имаш златно срце, повтори. Да не ми помогнеше, кој знае како ќе стигне до дома. Тинка веднаш го покажа своето синџирче со жолтиот привезок и рече. Јас имам златно срце, а не Анушка. Но старицата не ја ни погледна, току си продолжи на тротоар. Се допадна постапката на Анушка? Да, Анушка има прекрасно златно срце, затоа што отишла да ѝ помогне на старицата да ги однесе незините кошници до домот. А додека другарката се фали дека има златно срце, старицата ѝ кажува дека златното срце кој има Анушка. Каква реченица или главна мисла ќе запишете за овој дел? Анушка има вистинско златно срце. Ајде да го составиме сега планот. Прво, сфативте дека темата на овој расказ на писателот Видоје Подгорец е хуманост. Значи се понел од хуманоста, од најдобрата особина на луѓето и кај децата, за да напише еден прекрасен текст. Време се случило еден ден во годината. Место на настанот, сета случка се случува пред новото училиште. Ја составивме содржината, за секој дел напишавме по една главна мисла и вие пишувавте истовремено во вашите тетрадки главни мисли, па дали се сложуваме со главните мисли. Така е, скоро слично сите напишавме, па да ја составиме. Под број 1 за првиот дел имаме Тинка и Синџирчето со златно срце, под 2 старицата со тешките кошници, и 3 Анушка има вистинско златно срце. Значи порака, што ви порачува писателот? Сигурно забележавте и откривте дека не треба да се фалите со златни украсни предмети,
затоа што тие не ги покажуваат вашите особени. Тие се украсни предмети. За домашна задача ќе имате добро да го научите расказот да го читате, да разберете неговата содржина, да ги размислите карактеристиките на ликовите на двете девојчиња и ќе имате задача девојчињата да се замислат дека се Анушка и да раскажат што се случи тој ден додека се игравте пред зграната. Значи, како би постапиле вие со старицата? Момчињата треба да се замислат дека нивна другарка им е Анушка и да ја раскажат случката. Наредниот час, кога ќе ги прочитате вашите раскази, ќе слушнеме како размислувате. И запомнете, секогаш вашето срце ќе биде златно само ако правите добри и хумани дела, а во него има многу добрина и љубов за сите. Ви благодарам на вниманието, поздрав и довидување до следното видување.